Глобалниот акт Магнитски дозволува на владата на САД да воведе индивидуални таргетирани санкции кон лица кои што се вклучени во дела на висока корупција. Санкциите вклучуваат замрзнување на имотот на тие лица кои што го имаат во САД и забрана за влез во државата. На листата се наоѓаат сегашни или поранешни владини функционери, кои што биле вклучени во дела на висока корупција, односно за време на својот мандат ја злоупотребиле својата позиција на моќ за да се стекнат со некаква материјална или финансиска корист. Она што е заедничко за сите санкционирани лица од Западниот Балкан е дека тие најчесто се обвинети за користење на своето политичко влијание за здобивање со материјална или финансиска корист, односно најчесто во регионот се работи за користење на политичкото влијание за обезбедување на вработување на блиски лица до функционерите или пак за здобивање на директна финансиска корист. Исто така, она што е заедничко е дека за сите лица има покренато судска постапка, но никој од обвинетите лица не ја отслужува казната.